Дервенска тура оваа година ќе се одржи по втор пат. Патеката го опфаќа живописниот предел на Дервен, планината Бабуна и има извонреден поглед кон Прилеп и околината. Исто поминуваме во подножијата на Мукос и на Селечка планина. Стартот е во 10 часот пред споменикот Александар. Попатни знаменитости на турата се Камена баба Кукул, рудникот Сивец, поминуваме низ селото Присад, Дервенската клисура попатно ни е, манастирот Свети Ѓорѓија Присад, планинарскиот дом Дервен, Борула, завршуваме низ пештерица на езеро во ресторанот Лавантија на ручек за сите учесници. Ручекот е обезбеден од наша страна. Со топло чајче ќе бидат почестени сите учесници на планинарскиот дом Дервен, кој се најдува на 1110 метри надморска висина. За сите учесници на старт потребно е да потпишат изјава за учество и ќе добијат талонче за ручек. Малолетни лица може да учествуваат на турата со согласност на родител. Задолжително е носење на кацига и не е дозволено одделување од групата и непочитување на водачите на турата. На Дервенска тура 2017 ќе има две тури, мала и голема. Двете заедно тргаат и до домот Дервен, каде што големата тура се одделува и продолжува низ пределот Борула. Малата тура е со должина од 35 километри и 870 метри искачување, а додека големата тура е 45 километри и има искачување 950 метри. Највисоки точки на малата е 1110 домот Дервен, а на големата 1220. Турите ќе бидат водени од лица означени со рефлектирачки елек и доколку се појави некаков проблем, треба да се обратите кај нив. Добро, и од моје име да ги поканам сите велосипедисти, ентузијасти, љубители на природата, на велосипедот, на екологијата, да се пријават на оваа тура. Турата е доста живописна, интересна, ние како локална самоуправа секогаш ги поддржуваме ваквите тури и мислам дека велосипедот е едно од најубавите превозни средства, покрај запознавањето на убавините и околината на Прилеп, добро е и за кондиционо одржување на секој поединец кој ќе учествува на оваа трка. Значи, се гледаме во недела во 10 часот на плоштадот Александрија, од каде што ќе започне тргнувањето.